Додека траат преговорите за избор на претседател на Собранието на Република Македонија, кочанчани се помасовно излегуваат по улиците и го искажуваат својот револт против тиранската платформа и поведување на двојазичност на цела територија. Вообичаено по истата маршрута, група граѓани продефилираа по централните улици во градот. Пред споменикот на Никола Карев, еден од основачите и член на Македонското патриотско здружение Славчо Абазов, Гордана Манева, зборуваше за тоа што значи да се зачува македонскиот јазик и знаме и име и подсети на македонските херои кои животот го дале за татковината. Заборавија ли некои на Гоце, Јане Сандански, на Питу и Карев, на овие борци македонски? Е тој Гоце, е тој е срцето на револуционерна Македонија. Од секогаш постоеле предавници во оваа наша земја, не луѓе, туку статуи за нејзина одбрана, а плашливци за нејзино чување и негување. Велат, луѓето заминуваат од тука. Да, ама пребројте ги, еве оние, нас, кои што сме овде, па во нас врие крв, таа крв е дадена од Бога, а се што е создадено од Бога, вреди да се излие за татковината. Вечерва во Скопје пред владата на Република Македонија се одржува најмасовниот протестен марш каде ќе бидат присутни граѓани подржувачи на иницијативата за заедничка Македонија од цела држава. Граѓаните не се откажуваат се до крајната цел, а тоа е зачувување на унитарноста на Република Македонија и целосно отфрлање на тиранската платформа.